Антонио. Видеово ќе се вика Муабет или не знам како ќе се вика, ти појма немам што ќе правам. Да, друга позадина, не сум дома. Немав идеја што да снимам. Значи, имам идеја, ама таа што требаше да правам сценарио што треба да ми биди, а ми е дома и затоа тука ми текна нешто да снимам, а тоа ќе биди не знам што. Ќе правиме муабет, не знам ни за шо, ама како сте што правите, пример, дали јас, шо бе, јас, не знам шо јас. На снап сум моментално и пишам со 50 души. Вака сега, Ѓорѓе Митев. Ме тера се шишам косата. Зошто? Ми вели па уба ќе ми била. Значи, секој можен човек ми вели дека ваква коса ми е уба на мене. Дека поубо личам така, тој ми вели шишај се. На кец, на кеците, него. Убо ќе ме личело. Не ме зезе, се ќе ме речам на видео си педер. Поздрав, не, не те поздравувам, ти си педер. Добро, ти ми рече дека си има порано коса, така, исто си ја стрижал. Океј, може да личеш, те мене нема ме личи, значи, на кец. И си имам стрижано двојка цел, не кец, така нешто, не знам што беше. Многу кратко тоа беше, значи цела коса така беше, многу чудно изгледаше. Премногу чудно изгледаше. И затоа не сакам пак тоа се деси, затоа сега си растам косата. Бој. Не знам зашто да правам уште муабет, ама имам малце рандом видео да направам и ова ми е милена блуза, иначе. Е, падни камерата, толку се држите. Со Америка ми е милена блуза, значи. Не дека Америка, ама, е, поздрав до Иван, иначе. Нема да гледа видео, може ќе го гледа, појма немам. Ама поздрав до тебе, братче, убо си помиле, те чекам 5 месеци, човече, кој ќе чекал без тебе 5 месеци, ало? Многу се 5 месеци, човече. Барем за мене се многу 5 месеци. Оти ти ми си швалер, значи тоа. Не знам ти значи, он 50 пати, но значи не знам шо. Имаме тука нешто чудно, уште нова година. Нема врска. Друго што имаме да ви кажам, до чега имам Ѓорѓе да ви врати. Прво малце чудно видео да направам, не знам ни зошто, ама на последниот лајв што го правев добив копирајт, треба да ги избришам, не сум дома. Не, не, нема, треба да ги избришам копирајте, само музиката. Камерата, може аутофокус е сега, ама ме нервира, значи тоа што чука, моментално го слушате, знам. Не видео, не знам колку долго ќе, иначе да имам златна перница, имам многу јака. На, сега ќе си спијам вечерава и... О, Ѓорѓе ми врате, чекајте да сменам позиција. Мислам дека добра позиција, дека фокусот се држи. А, Ѓорѓи? Имам една идеја, ако стигнеш до 5K, до 1 јули се шишаш. Не ме зезај, човече, тоа не се дешава, јас за 5K имам други плани, значи. Ќе му пишам мрш, како и секогаш што му пишам, значи му пишам мрш, секогаш кога ќе ми рече се шишам, мрш парт 2. Најпедер си, најпедер си, жими си, најпедер си. Иначе, ете се поздрав ќе ти речам, ти рече поздрав YouTube. А, видиме други некој што ми пише. Многу јако изгледа. Само она светло е. Како сте вие? Дали сте добри? Знам дека сте, ама ме нервира камерата. Ти се овде негде има точка, чекај. Овде вака негде точката. Не гледам, ама мислам дека има тука или ваму. Не, тука е. Е, ова. Fuck. Shit. За малце телефонот ќе оскрше. Мислам ќе ми паднеш. Дали сакаш да во видео? You wanna be in a video? Yeah, boy. Чекај, вака се promote Snapchat. Nigga like me, 69. И се разби битмоџито му е Боб Марли, ти. Oh, fucking hell. Не знам зашто го прави видео, сега рандом малце видео, вака немам гавено. Да се надам дека уживавте, не знам ни зошто да уживате, пошто е ова многу рандом видео, прерандом видео. Барем според мене мислам дека рандом. И да се надам дека уживавте и се гледаме во наредно motherfucking видео. Да, се баш сакам неколку време снимам само. Имам 10 минути без везе. Без везе. Да, се гледаме во наредно видео.